Значи тоа е ново формиран фотоклуб. Покушаваме да го реактивираме фотографскиот аматеризам и креативната фотографија во Штип. И ова е дел од таа програма што е реализираме. Значи имаме предавање за основи на креативна фотографија и сакаме со тоа да ја потикнеме повеќе членови да имаме во клубот и истовремено да ја интензивираме соработката со УГД преку факултетот за ликовни уметности и преку факултетот, технологскиот факултет насоката дизајнирање. Предавач ќе биде Владимир Арсовски, Јовановски, пардон. Владимир Јовановски, може, мислам сам да се представи и да... Само, што не кажете, ајде. За кој е отворен клубот? Кој се може да членува? Значи, сите, секој може да членува, почнувајќи од ученици, студенти, еве сега гледам, има присутни ученици, има студенти, возрастни, пензионери и така натаму. Има многу придобивки за тие што се заинтересирани со членувањето на клубот, членување во асоцијации преку клубот, настапување на изложби, заеднички изложби, настапување во поединечни изложби и така. Значи, можно е дискусии, еве, вакви предавања за креативна фотографија, унапредување на техниките за фотографија, за фотографирање и така натаму. Е, сега е, ова е доста актуелно, бидејќи дигиталната фотографија е се присутна, скоро секој веќе има можност да сними дигитална фотографија, начинот на представување, начинот на презентација, ние сакаме да го напредиме, да биде на едно повисоко ниво. Значи, пред се, мене ми е баш мило и драго што Штип повторно се активира фотографски. Ова е град кој има долга фотографска историја, дури два клуба, кои што со тек на времето градиа своји јаки автори, но, знаеме, после распад на Југославија, се замре во нашата република, па така и тие клубови. Баш ме мило и сакам да ви пожелам успешна работа и сакам да пожелам баш онака продуктивни, креативни нови генерации и многу награди нормално на изложбите на кои ќе се такмичат. Денеска фотографијата поново фаќа некој бран на популација. Значи, она што беше аналогна фотографија, тоа стана многу тешка за изработка и временски бараш беше захтевна и кажи га материјално. На наша среќа тоа дојде таа дигитализација и во нашата област, па сега имаме апарати во џебовите. Управо тоа, тој бран на популација со себе донесе и многу непожелни работи, како неразмислување. Порано, велевме, имаме 36 пози, па нередко се дешаваше првата поза да биде сликана во пролет, задната поза да биде сликана во зима. Али тогаш размислувавме за тоа што гледаме пред нас и како тоа да го овековечиме. Во ова време која што позата не ни вреди ништо, порано јас се смејам, секоја поза вредеше половина германска марка. Сега немаме тие, не сме ограничени финансиски при креирање на фотографија, ама затоа се исклучуваме умствено и само штракаме без мислење. На жалост тоа е некој негативен ефект кој го донесе таа дигитализација, но малку кроз малку авторите, односно новата генерација на фотографи го капираат и го надминуваат тој проблем и веќе почнуваат да мислат што да ставиме во кадарот, односно како да направиме фотографија која ќе прераскажува некоја успешна, која ќе прераскажува некоја занимлива прича, која ќе пренеса некоја емоција на авторот и така натаму. Значи ли тоа дека не се станува добар фотограф само со купување на квалитетен и добар апарат? Да, нормално. Значи, фотографијата е уметничко изразно средство. Фотографијата се креира тука, а како ќе ја пренесеме натаму, зависи од самиот автор. Во професионалниот свет на фотографијата актуелни се тужби за користење на фотографија. Што мислите за тие закони за авторски права кои што сега почнуваат да важат и велат дека ако еднаш влеземе во Европска унија, многумина ќе се соочат со тужби за користење на фотографија без дозвол. Јас не сум ни професионалец, ни па сум правник, али ја поддржавам таа иницијатива. Нормално, се што е креирано, знаеш, што е авторско, треба да биде заштитено со авторско право.